Од 1954 година па наваму од планинарскиот клуб Љуботен го организираат Илинденскиот логор на Лешница и годинава празникот го одбележаа на ист начин, но со почитување на препораките од утврдениот протокол заради епидемијата со коронавирусот. Викендов се случи традиционалното искачување, односно традиционалниот логор на Илинден, 66-ти пат, значи од 1954 година клубот е на Лешница по овој повод, така да и овој Илинден го прославиме на тој начин. А во иднина имаме, значи, планинарски тури, не ги објавуваме затоа што не ни е, нели, ги пратиме протоколите кои што ни се препишани од Федерацијата на планинарски спортови на Македонија. Планинарски тури има секој викенд, кои се реализираат со почитување на заштитните мерки. Сме ангажирани доста многу со работи кои што се поврзани со планинарскиот дом на Љуботен. Имаме, веќе сме во финална фаза на негово финиширање, така да ќе бидеме повеќе сконцентрирани во следниот период, нели, во следниве два месеци таму и нормално дека интерни тури кои што се организирани согласно протоколите ги организираме секој викенд. Од планинарскиот клуб се постојано активни во однос на промовирањето на Шар планина и привлекувањето на туристи од повеќе места од регионот.